Планираниот еколошки камион на УСАИД од проектот за климатските промени денеска во посета на учениците од основното училиште Гоце Делчев од Виница. Проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, спроведуван од Милеу Контакт Македонија, по посетата на општината Пехчево вчера на училиштето во Блатец, денеска престојуваше меѓу учениците од Виница. Во дворот на основното училиште Гоце Делчев во Виница, караванот ја реализираше практичната настава за климатските промени со еколошката училница на тркала Зелениот камион. Во практичната настава беа вклучени учениците од ова училиште, кои покажаа голем интерес за климатските промени, кои се видливи и во нивната средина. Почнувајќи од 22 февруари до денес, еколошката училница на тркала на УСАИД посети 16 основни училишта и едуцираше повеќе од 2200 ученици за климатските промени, преку изведување на практични вежби и експерименти со примена на лабораториската опрема во зелениот камион. До средината на април 2016 година, караванот ќе посети повеќе од 30 основни училишта во 10 општини каде што се спроведува проектот. Преку оваа иницијатива УСАИД има за цел да ги поттикне националните основни училишта да воведат, развијат и спроведат ефективна наставна програма за практична настава и истражувачко образование од областа на климатските промени преку јакнење на капацитетите на наставниот кадар, како и да се воспостават стандарди кои ќе обезбедат ефикасна реализација на ваквите програми. Тоа како резултат ќе ја зголеми јавната свест за климатските промени и ќе ја инспирира следната генерација на активисти за заштита на животната средина и борбата против климатските промени.